Valhalla is engineering done differently. A supercar skeleton forged by the fusion of our F1 performance team and road car engineers. This is a link like never before. Астон Мартин конечно ја представи сериската верзија на суперавтомобилот од специјалната серија Валхала. Развојот на овој плагин хибриден модел започна уште во 2019-та под кодната ознака AMRB 003, додека концептот наречен со сегашното име беше представен две години подоцна. Оттогаш прототипите беа подложени на интензивни тестови. За сега, кога раководството на марката се увери дека сè е во ред, да се најави дека Валхала е подготвен за пазарното лансирање. Овој автомобил со монструозен изглед го задвижува плагин хибриден погонски систем сочинет од 4-литарски твин турбо V8 мотор и три електромотора. Заеднички тие испорачуваат 1079 коњски сили и 1100 њутон метри вртежен момент. Своите коњи моторот со внатрешно согорување ги испраќа на задната оска преку осумстепен менувач со двојна спојка, во чие куќиште се наоѓа еден електромотор. Тој има функција на стартер и генератор кој ги полни батериите, додека останатите два електромотора ги задвижуваат предните тркала. Автономијата изнесува едва 14 километри, иако автомобилот во електричен режим може да постигне 140 километри на час. Но затоа, кога сите коњи ќе се растрчаат, ќе го дотераат до максималните 350, од кои првите 100 ќе ги постигне за 2,5 секунди. Дизајнот е подреден на аеродинамиката, која при 240 километри на час генерира сила на потисок од 600 килограми. Внатрешноста со луксуз е вообичаена за едно возило со емблемот на Астон Мартин. Таа е асиметрична и седиштето на возачот е поместено малку поназад од она на совозачот. Производството ќе започне во вториот квартал на 2025 година, а ќе бидат направени 999 примероци. Цената ќе стартува од 850.000 фунти.